Zanima me tajna lokacija, naša baza. Mali otraj, pustostrof i oaza. Roditelj te na rabota, ona to ti služba si je služba. A nije toga smeko jedno, brate mili, oti družba si je družba. I pora čuva me, eto smisleno i jasno, morala i glasno. Glasna kuća, jedno naše malo skrišno mesto. Na uši stoji me, decibeli broji me. Glasna kuća, tu kasne i poveke od često. Se duri vika me, dobro he, znači postoji me. Nije sme jedna maška, no i jedna ženska banda. Pokopeni za žurka, kako pod komanda. Po pravila i zakoni se davi me, se guši me. Najglasniji sme i svi te barijeri keg izruši me. I pora čuva me, eto smisleno i jasno, morala i glasno. Glasna kuća, jedno naše malo skrišno mesto. Na uši stoji me, decibeli broji me. Glasna kuća, tu kasne i poveke od često. Se duri vika me, dobro he, znači postoji me. Може да пробвам од колачеве? Ти земи од овие. Може. Леле, Вики! Преубав е, стварно. Хвала ви многу. Браво. Леле, преубав е. Стигна нашиот победник. Од што е вака направен? Паркинг, карти, сметки и влезници. Точно. Ама навистина е прекрасен. Да. Дојде куќето на Лили пак. Но. Стварно преубав е. Браво, Вики, секоја чест, Вики. А вие, види што сте направиле? Е шо де? Сето ова. Добро да ќе фрлиме се во ѓубре. Не е доволно, Жаки. Добро ќе фрлиме се во контейнер. Загадуваш ма така, Жаки. Отпад не се меша, колку пати сум ви кажала? Дека мешаме грицки со блашко? Не. Абе, Жаки, сака она да каже дека отпадот треба да се селектира. Точно. Да не се джитка, се на едно место. Аха, значи пола ѓубре да фрлиме во канта, а пола во контейнер. Не, туку да рециклираме. Ѓубре не рецитира од кај сеа тоа. Значи, Вики, од кога дојде, цело време ме буниш. Штубаво си мезевме. Пластика башка, картон башка, стакла башка. Точно. Уште да имавме такви контейнери кај нас. Има да. Имаме, да. На 2 места. Не е битно. Важно е да се има свет за околината. Тек сега ми е каша попара главата. Жаки, сакам да ти кажам дека од отпадоци може се и се што да се изработи. Од ѓубре да се прават работи. Да, само од ова овде што го имате на масата, може да направите некој убаво жабче, маче, зајче, што и да е. Вики, арна си? Не, ти дали си. Нотификација од класната, дечки. Што? Мојот лебед бил избран за на републички надпревар меѓу 3 најдобри еколошки експонати. Леле, браво, Вики! Браво! Ти си нашата гордост. Знаевме дека ќе успееш. Стварно, браво! Не, бе. Брат, тапа си, еј. Не сум, бе.
уште не ми тргнало. А Ведран, кај е? Чекај сега, гледа, види се. Рече ке намине. Кога? Утре. Утре? Зошто утре? Ме зезаш? Не, озбилен сум. Мислам, требаше да е тука пред 10 минути, ама ми пише дека отишол да собира пластични шишиња. Пластични шишиња? Какви бре пластични шишиња? Абе, за пиво, пепси, кока-кола, за се. Празни ги собира? Даде, мислам, ке речев отишол да купи, да не беше така. Ај не се прави многу паметен. Еде сега. Го! Победив! Не зафркавај. Дама, прво место во Македонија. Браво, Викице! Најубава вест. Фала ти. Сега прво со тебе да ја споделам. А твоите? Што туку се вративме од Велес. И како беше? Вака, јас и уште едно девојче кое што имаше изработена некоја жирафа од котури од тоалетна хартија се номиниравме во финалето. И? И судиите гласа. И изгласаа 49-47 за мојот левет. Ова мора да се прослави. Нема проблем, ќе го прославиме. Кажи што? Вака, ми јавија дека сум избрана да представувам нашата земја на еколошкиот трешфест во Холандија. Не! Дама! Не! Да! Прекрасна шампионке наша! Ама надпреварите за 10 дена. Добро да подготвена си. Не сум баш, затоа и се плашам. Не разбирам. Секој учесник мора да изработи ново дело од отпадоци, не може да се појави со истото, разбираш. Аха. Нема да стигнам ништо. Немам идеја никаква. Нема и гајле, затоа сме ние тука. Еве го, вој пак дојде. Досадно ми е со брат ти. Може со вас да седам? Не може. Зашто? Имаме работа со Вики. Со Вики, а? Фино. Убава прилика да седам и со двете. Здраво, Мето. Здраво, Мето. А сега напуштите, молам, имаме важна работа со Вики. Китла. Еве душо, овие ти се од мене. Фала, Джексон. Не се баш од мене, од татко ми се, ама ко од мене да ти се. Јас ти ги донесов и знаеш, ги собрав од... Така си е, Жаки, така си е. Дечки, се е ова преубаво од вас. Ама одам на пат за 4 дена, а немам уште одлучено што да изработам. Па испозалепи ги сите овие едно врз друго и ќе добиеш ултрамодерно архитектонско дело. Не може така, мора да има концепт. Да. Сега фестивал или концерт? Опуштаме, Закса. Концептот треба да содржи нешто поврзано со природата. Најдобро би било да се изработи некое животно или растение. Кој ти е омилено растение? Кактус. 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 Да. Кактус! Одлична идеја, ќе направиме кактус од отпадите. Не може. Премногу е тешко. А кој ти е омилено животно? И што си мислиш? Ке направиме некоја змија, ларва или црв. Ке ги испозалепиме сите овие во должина и готово. Не, премногу е лесно тоа. Сите животни веќе сум ги видела на такви надпревари. А диносаурус си видела? Сум видела, да. Жаки, што кажа ти? Од кај да знам? Кажа змија, црв или ларва. А ларва? Ларва, да. Жаки, те обожавам.
Денес е утре. Шта? Вчера ми кажа дека денес ќе дојде Ведран. Денес е утре. А. Шта? Денес е утре. Не. 10:0. Како цело време тепаш? Здраво. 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 Кај сте, бе, екипо? Уште портокалово еле, че ти фали и таман си. Ама ти и без тоа си таман. Чекај, сега. Одиме. 1, 2, 3. Go, para, pa, go, ta, la. Гол. 10:1 е. Ведран, а што ќе ти се празни пластични шишиња? За награда, бе? Парична? Не. Патување за двајца. Опа, а кој го дава? Една компанија за рециклирање на отпад. Значи, собираш пластични шишиња и си имаш одморче. Не, треба да изработиш дело. Какво дело? Ремек дел. Дело што ќе влијае на еколошката свест за околината. Нешто направено од отпад за рециклирање? Точно. Супер. Значи, вицеви можат да се рециклираат. Не, брат. Па што, нели вицевите се добри за околината? Три ноќи не си спиена. Како пеперутка си. И наскоро ќе ни одлеташ за Амстердам. Не знам никој деневич, не знам ни кај сме. Кај сме? Кај мене сме. И се е окей. Се плашам дека не е. Се е според планот. Ти само не се секирај. Вики премногу си вложена. Само така се успела. Леле, не. Што? Сликата, бе, Каква слика? За брошурата на Трешфест. Па прати им ја веднаш. Да. Требаш уште завчера, комплетно заборавив. Не знам како. Па дај сега ќе те сликам. Ајде. Не може бре така. Секој учесник треба да прати слика со победничкото дело од својата земја. Лебедот. Да, со лебедот. Па го имаме тука. У кафиче позади. Дадичка се ќе среди. Ти само работка и уживај. Фала ти, љубаве. Сега ќе идеш да го земеш? Еве, тргам. За 2 дена. Па. Што викаш да го обоиме? Нема шанси, не е наш. Да го обоиме до пола. Не, треба да рашувам и толку. Може секое второ розово да биде. Остави го, ма, остави го, остави го. Остави го ти. Остави го.
направив тебе? Ништо, Нади. Отиде лебедот. Лабе. Шо се смеете, бе? Под стрес си? Не. Еј, ја слушам како Зоки иде со лебедот. Се е според план. Лебедот. Се растури на стотици парчиња, многу ми е жал. Жаки те убив. Ќе го склопам за саат време, ќе видиш. Се ми расипа, Жаки. Се ми расипа, толку многу труд. Жал ми е, Вики. Ама ајде барем ја натерав да дојде да ти признае. Ми уништи кариерата, бе, Жаки. Смири се, Вики. Се ќе биде во ред. Нема да биде во ред. Немаме лебед и нема ништо да стигнам да завршам ради оваа. Ја имам слика со лебедот. Што? Те сликав синоќа во кафичот кога доаѓаше со лебедот в раце. Покажи одма. Да, еве си. Супер си искочена на оваа слика. Супер си, ма, Викице. Секој ден ти си знаеш што ме љуби секој ден. Дички, денеска лета нашата гордост. Ама имам добро чувство дека ќе растури во Амстердам. Здраво. Ама убава пеперутка. Значи волшебна е. Другарки, фала ви се. Најдобри сте. Нема зошто, наш ни беше задоволство. Жива е? Лета сега ќе полета. Нема да седнеш? Не, дојдов само да се поздравам и да ви ја покажам пеперутката. Ме чекаат моите за 20 минути, морам да сум на аеродром. Крши нога, Вики. И 2 ребра. Фала, другарки. Се гледаме се една недела. А зошто им се заблагодаруваш за такви работи? Чао. Вика, Жаки. А лебедот? Лебедот бел. Не лепна нашата пеперутка. Уште побава ќе се врати. Секој ден ти си знаеш што љуби секој ден. Се распадна на милион парчиња, значи. Велам се распадна на милион парчиња. Пеперутката. Секој ден. Цари никод не ми дозволуваше да ја земам со себе, сакаше да ја пикне негде доле кај куферите. И јас нормално не му дозволив и почнавме да се караме и да се грабаме и пеперутката падна тука пред сите, а јас ниту да влезам во авионот. Сериозно? Чекај. Пеперутката се распарчи. Да. И? Имам порака од Ведра. Пишува дојди кај Шанкот. Ветрани Вики, ветрани Вики, ветрани. Ми донел писмо. Што? Писмо? Те молам прифатија мојата покана за заедно да ја представуваме нашата земја на Треш фестивал.
Љубовта за правење уметнички дела од отпадоци за рециклирање ми е пренесена од тебе. Се надевам дека нема да ме одбиеш. Твој В. Дечки. Ведрани Вики, Ведрани Вики, Здраво. Здраво. Се пријавив на Треш Фест и ме примја. Што? Ми дадоа 2 карти за утре па пладне. Што? Доаѓаш или не? Наместо една ни одлетаат 2 пеперутки. Едната е здрава, ама другата со скршени крилја. Се надевам дека Вики ќе извлече некоја поука од сето ова. Каква поука? А да не брза за ништо во животот и да не се напрега. И да не оди со главата низ зид. И да сака нема да може така. Римјаните викале брза и полека и ја освоиле скоро се свет со таа решеница. Мене баш и не ми иде едно со друго. Да се бавни на сигурни и шекори жаки. Како на пеперутка со скршени крилја. Штом Жаки така вика, мора да е вистина. Жаки бе. Имаме тајна локација, наша база. Малиот рај, пусто стров. Станувај, ма, важно е. Сме брат и сестра. Добре, се истражи все. Не сме заведени во матична книга на родени. Не постои никаков доказ за наше сродство. Гарант сме посвоени од различни страни. Си им кажал? Што бе дали сум им кажала? Дека сте како посвоени? Си им кажал. А знаеш тоа кога тоа му добил 2 машки близнаци? Не знаеме, кажи. И двајцата ги крстил исто. Марко. Зошто? За кога ќе викнал Марко донеси пиво, да добие 2 пива. Не те сакам. Аха, не го сакаш. А ова што е? Дај ми го веднаш. Од кај тоа писмо? Ова е проштално писмо од сестра ти. Имаме тајна локација, наша база. Малиот рај, пуст остров и оаза. Родителите на работа одат, оти служба си е служба. А ние тогаш сме ко едно, брате мили, оти дружба си е дружба. И порачуваме, недвосмислено и јасно, мора и гласно. Гласна куќа, едно наше мало скришно место. На уши стоиме, децибели броиме. Гласна куќа, тука сме и повеќе од често. Се дури викаме, добро е, значи постоиме. Ние сме една машка, но и една женска банда. Подготвени за журка, како под команда. По правила и закони се давиме, се гушиме. Најгласни сме и сите бариери ќе ги срушиме. И порачуваме, недвосмислено и јасно, мора најгласно. Гласна куќа, едно наше мало скришно место. На уши стоиме, децибели броиме. Гласна куќа,
kasne i poveke često se duri vikame dobro, znači postoji me.